Погледнете што имавме до сега. Воени сојузи повеќе од јасно. Посебно со формирањето на БРИКС, доведувањето на партнер членките на БРИКС, каде што сега се веќе повеќе од 25, се формира еден глобален југ, кој што гледаме дека и воено се обидува да помогне една на друга на своите држави, така, на партнери, членки и така натаму. Тоа ќе го покажеме и денес, тоа нормално и понатаму во иднина ќе го покажуваме. Анексии на земји, повеќе јасно, посебно кога станува од руска страна, напредок на воена индустрија нема муавет. Она што моментално ни фали е отсуство на дипломатија. Погледнете го сега. Ние имаме ситуација во која што на 30 јануари 2026 година, тоа е пред само 27 дена, официјално Обединетите нации испаднаа нивниот секретар, тоест генерален секретар, со изјава дека се пред неизбежен финансиски колапс.